Согласно важечките законски процедури и нормативи, над земјиштето, каде што е изграден водоводен или канализационен систем од јавен интерес, се воспоставува право на службеност. Јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје стопанисува со веќе изградениот водоводен и канализационен систем и истиот го реконструира. Доколку настане дефект на водоводната или канализационата мрежа која што поминува низ имотот на физичко или правно лице, истите се должни да овозможат непречен пристап за санирање на дефектот. А јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје, како давател на услугата, должен е земјиштето да го врати во првобитна состојба и да изврши надомест на настаната евентуална штета.